Ивана Бичовска е новата директорка на Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип. Таа доаѓа на местото на досегашниот директор Драган Горгиев, кој оваа функција ја извршуваше во претходните 7 месеца. Ова е уште една во низата промени на директорските места во оваа институција од 2022 година до денеска. Во рок од само 3 години ротираа неколку имиња на директори, односно од 2022 до денес се променија повеќе од пет директори. На почетокот на 2022 година функцијата директор ја извршуваше Тодор Џидров. Од септември 2022 година на истото место беше Билјана Миладиновска, а во мај 2023 година за в.д. директорка беше назначена Ивана Стојанова. Во директорската фотеља потоа седна Тамер Јамаковски, кој на оваа функција се задржа до 18 ноември 2023 година, кога си поднесе оставка од лични причини. Него повторно го наследи Ивана Стојанова, но за кратко, бидејќи беше избран нов в.д. директор, односно на оваа функција дојде Драган Горгиев. Тој функцијата директор на Национална установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев ја извршуваше од 19 декември 2024 година до денеска.